А што друго ако некога се зборува за брзи рецепти, тоа се секогаш шпагети, макарони и тестенини, така? Да, денеска ќе правиме паста или шпагети во доматен сос. А твоите омилени? Да, знам дека барем кога сме работеле заедно, аз се многу сака да правиш шпагети и макарони во доматен сос, така? Така е. Така, добро. А верувам дека ова ќе ви биде и одличен повод за и вие денеска се го подготвите вашиот ручек, тоа е вашиот ручек да биде нешто такво брзо, затоа што нели живееме во такво модерно општество и такво современо брзо темпо на живење. Имаме така да што некако и домакинките кога ќе влезат во кујната некако не им се губи многу време. Нели? Сакаат се нешто на брзо. Секако, да, ова брзо се приготвува за 15 до 20 минути е готово. А од тестенини да, може да направиш магија? Точно така. Значи, само ќе макарони, не шпагети, не. Секако има многу производи кои се варат на брзо. Секако. Добро. Јас кога бев мала не знаев што е макарона, што е шпагета. Многу ги мешав. После научив дека не е шпагетата са тие десните. Добро, добро. Со текот на времето ги научи, сега сигурно ги знаеш. Но аца ме интересира што се оние макарончиња, например, нели сега има во најразлични бои? А, да, тука, да, ги, да, ги имаме тука на масата. Има некој различен вкус од тие? Да, значи, самото тесто, значи, во црвените се става доматна паста и излегуваат црвени со вкус на, на домати. Аха. Да, зелените, а зелените се... спанак има. Леле. Да, усори се добива бојата по природен пат, нели? Од спанаќе добиваме зелени, а од црвената од домата добиваме црвени. И сега нешто кое што навистина не знам неверојатно за макароните, јас сум видела црни макарони, јаци, тоа нели кога бев во Италија и кога гледам од што се да видам дека се црни од еспресо. Ти да, дали си видел макарон од еспресо, да ми кажеш? А не сум ги сретнал се уште јас, ама предпоставувам само поради бојата, нели? Е додадено еспресо и добиени се црни. Абе како не купи тогаш макарони од еспресо да ги сваревме тука да пробаме што е ова сега макарона ли еспресо ли е? Добро. Останете со нас почитувани гледачи, јас и Јаца ќе бидеме во овој дел од кујната заедно, ќе подготвуваме нели брза паста, нешто кое што специјалитет кој што не е дека не сме го правеле, порано мислам дека сме го правеле кај тебе Јаца во кујната го. Правевме со Мелена меса, нешто слично. Да, е така. Ќе го направиме уште пубо, така? Така е. Да, останете со нас за да знаете јас и Јаца што точно ќе направиме во кујната, ние ќе се уклучуваме повремено тука од овој дел, а во продолжение ве поканувам до живота во разговорот со господинот Јорго Пилеповели. Цело време брзаш негде како мравка, се многу се вреден, мора да те пофалиме. Сакам да те прашам, кои се твоите омилени тестенини? Не знам, со некој сос. Ти се разбираш во тие работи. Нема омилени, има некои што ми се допаднале. Аха. Доста така и ми оставиле впечаток. Е, кои се тие да речем? Со брукула и со лосос. Леле, па што не навикнеш ти во кујната да ни направиш со брукула и со лосос? Да, да, да. Ги имам одамна пробано, ми оставиле впечаток, така се вкусни. Ги имаш ти сам направено? Да, исто, да. И се исто како ти што се ги пробал, претпоставувам негде на некое море, а или не? Да, во ресторан. Опа. Кажи ми како ги собираш специјалитетите со оглед на тоа што нели имаш доста патувано низ светот? Не знам колку се запознаени гледачите со тоа дека имаш работено и на брод. Од каде се црпат она најоригиналните специјалитети? Тоа се рецепти, се извини. Вака, највише се црпат со искуството. Значи, со самата работа ти доаѓаш до нови рецепти, нови, нели, новитети. Ама сигурно некој може ти даде некоја идеја, не знам, ета патуваш во Шпанија да речеме негде и сега одеш да седнеш да јадеш негде. Исто да, да, ако посетуваш нешто во Шпанија на пример, да. Да речеме, нормално како ние како гастрономи, како знаеш, кувари. Знаеш да влезеш во кујна негде. Нормално гледаш во ресторанот што се служи, сакаш да нарачаш, пробуваш, па прашуваш и ако, нели, ако имаат желба, може да ти кажат. Пробуваш, пробуваш, на крај кога ќе стигне сметката. Не, добро. Тоа е ризикот. Тоа е ризикот. Нели, знаеш да влезеш некогаш во, без разлика дали кај нас во Македонија или некаде во светот, да влезеш во кујна, да го побараш шефот, главниот готвач, да размениш некој искуство, да му кажеш дека си заинтересиран. Тешко се доаѓа, нели, до таква информација не, а? Да. Може да дојдеш до контакт со шефот, ама толку мислам да се запознаеш и рецептот да нема шанси да, да го добиеш. Да си размениш телефони и после тоа рецептите се предаваат сега моментално по електронски пат. Аха. Значи имаш пријатели на Фейс или не знам што. Така. На тие електронски социјални мрежи. Така. И така да некој оди
кој како патува од моите пријатели, постира нови рецепти, нови менија и нови некои. Јас не знам како сме живееле пред интернет. А се дружевме? Не ли се дружевме? Да. Види, сепак не можевме вака да се разменуваме нели искуства и рецепти, било што во животот. Не толку брзо, не толку нели секојдневно, ама се повеќе се дружевме на маса, на кај пријатели одевме и така. Или ако требаше нешто да се пратиме, тоа го правевме преку писмо. Кога последен пат се доби писмо во животот? Јас кога бев мала, не знам по основно. Не се сеќам, осум писмата што стигнуваат за сметки, нели, дома, други никакви. Ништо, менуваме тема. Менуваме тема. Вака сега јас сакам да ми направиш не сега, нели, кога ќе бидеш расположен, јас ги сакам тестенините со тие 4 вида сирења таму што ставате вие така професионалците, какви сирења ставате? Мене многу ми се убави тие. Се малце се калорични, ама тоа. Да. Сирењата се мислам дека повеќе калорични, така? Да, тешки се и калорични, затоа се служи помала порција од тие кватро формаџо, се викаат на италијански. А има 4 врсти сирења. Се става моцарела, така. Се става ајдамер, даниш блу или горгонзола, нели тоа, плавото сирење, и се става врзнив пармезан. И тука се добиваат тие 4 различни врсти сирење. Да, и затоа како што спомна ти се служат по помалку, ама на пример во ресторант кога ќе отидеш и кога ќе ти кога ќе порачаш еве њуки да речеме или макарони или што и да за 4 вида сирење, кога ќе видиш тоа кацки, одма си викаш зашто јас плаќам толку многу пари, а всушност да, има своја магија, не цената, ми? Да, и кога ќе видиш цената, тоа се препорачани по нормативи порции. Так. Не знам колку се запознаени вакво гледачите. Значи има една кутија, на самата кутија пишува дека е за четворица. Ако е 500 грама макарони, дека е за 4 порции. Кога ќе се сварат, тие тежат повеќе и се става по 200 грама по човек. Так. Значи 200 грама од тоа плюс сос и така натаму. Не сакам да кажам дека и не хрануваат затоа што се тешки сосовите кои што се внатре. Ние мислиме дека нема да не најаде, сега сум видела тука 5 макарони и си викам сега. Може сме навикнати само на макарони и сирење, па вака поголемо. Да, бе, кетчап ставаш чиста ра. Јадеш по дома. Добро, за кратко ние ќе почнеме да го правиме нашиот специјалитет. Толку многу зборевме за овој специјалитет и јас мислам дека вистинско време е да го направиме. Готвиме шпагети, така? Точно така. Може затоа што јас често правам макарони, е сега за разлика правиме шпагети. И тоа не било какви шпагети, туку најдобрите, така се? Дивела. Дивела. Си готвиш вака со дома, дома со дивела? Нормално, да. Јас многу ги сакам затоа што никош не ми се залепиле, знаеш. Мислам дека си има некоја техника секогаш, нели, за да не ти се залепат шпагетите или макароните, ама дивелата никош не сум имала проблем со нив. Да, има техника како се направени, затоа се разликуваат. Аха, затоа се највкусни и најдобри, и затоа денеска ќе готвиме со дивела. Правиме шпагети, како што кажавме, во сос од домати. Да, сето тоа имаме. Ќе го направи Аце. Тука ни е сосот од домати. Добро, лака. Да чек. Паста е помадоро. А, еве го. Да. Земеме малце маслиново масло, од другата страна имаме. Спремни сме, се, така, навооружени до заби, како што ќе велат стари. Еве вака. Ако ти треба нешто од тука, кажувај се да ти донесам од другата страна. Да, водата е завриена, ќе ги ставиме шпагетите сега. И ни треба 8 минути да... 8 минути? Зошто 8 минути? Да вријат. Па, толку е за да бидат доволно сварени, значи не треба да ги превариме. Е, дај тоа објасни ни како иде за тоа што ние често знаеме да направиме таква грешка и ќе станат после како тестени такви. Да. Значи, си има своја техника. Значи, нема да ги чекаш да... Да се сварат да бидат премногу меки. Добро. Ќе ги извадиш пред да се распаднат. Значи, нели? Треба да се... Точно така. Велюшката треба да се види. Да, сега ќе ви покажам. Значи, 5 минути нека поварат. После ќе ги подигнеме, ќе видите како се... Така. Да. Како се омекнати и со прсти ги проверуваме колку се сварени. Ти со прсти го правиш тоа, јас не можам со прсти. Не. Не во водата. Ќе ги извадиме, да, и ќе пробаваме со ноктот. Ако е, ако е сварено, ќе се одвои, значи ќе се скрши. Така. Да. Кажувајте ја се како треба. Ето така. Ама јас мислам дека нема нема гајле затоа што како што кажав, нели, јас одивела дома кога си готвам, никогаш не сум имала ников проблем, нити ми се залепиле, баш ми се вкусни. Да. Тестенини кои што се подготвуваат за 5 до 10 минутки, а се става маслиново масло, така? Да, затоа не се и лепат. Така, за да не се залепат, кажи, сол, такви работи треба нешто да стави? Да, ставивме сол во водата, значи водата има
малку неколку грама сол, ставаме овакво шпагетите и една лазичка зејтин или маслиново масло. Да. Нормально? Исто така маслиново масло од Дивела кој што производи, кој што веќе неколку години се на македонскиот пазар, почитувани гледачи, можете да се ги најдете во сите наши маркети. Верувам дека и на вас ви се омилени, дека вие никогаш не сте имале никаков проблем со дивелата, како што и јас и јаце не сме имале, затоа денеска ќе си го искористиме не само ќе ги искористиме не само тестенините, а еве и лазањи. Јаце, кога ќе направиш лазањи, еве ги гледам сега моментално на екранот. А следната недела? Да. Да. Добро, значи памти што си кажал, следната недела правиме лазањи. А како што спомнав, ги имаме овде и доматниот сос, ова е италијански специјалитет, аце така? Така е, најубаво да се... А, ете, јас се извинувам што мрдна вака. Еве ги овие производи. Имаме и шпагети, за кои што зборевме, нели, дека имаме само макарони во најразлични бои. Еве ги и шпагетите. И убаво си ги декориравме, нели, вака да си ставиш во кујна на убаво место. Види како изгледа декорацијата убава со шпагети, со најразлични бои. Да, убава е декорацијата, ама во поскоро време да ги потрошите, затоа што се сушат. А, не, ќе се ставиме капаче, ние, тама работа. Значи, не, прво треба да направиме лазањи, нели сега шпагетите, па лазањи, па наредно ќе направиме шпагети во такви на различни бои. И ќе ги направиш тие твоите со спанак и со сирење. Што ставаш таму, не знам. Ставам, да, и спанак и сирење и од се по нешто. Нели, најважно е да се искористиме имагинацијата за готвење. Да не биде само со сирење како што се знаеме ние, нели? Точно е така. Добро, и тие се највкусни. Така. Ќе направиме и за гостинот. Нели? Како што ги сака во бел сос. Е, да, нареден пат господинот Јорго кога ќе ни дојде ќе му направиме шпагети во бел сос. Секогаш треба се препуштиме на имагинацијата за такви работи, затоа што нели има милиони начини како да ги подготвите вашите шпагети, макарони или општо тестенини, а она кое што е најважно дека многу брзо се припремуваат, нели? Не ни одзимаат многу време, влегуваш во кујна, ставаш водата да врие, ги ставаш и тоа е тоа. Леле, какви се убави. Веќе се омекнати. Ќе почекаме уште малку да се сварат, да не биде тврди. И ги вадиме во цедилката, еве, цедилката тука спремна. Се сме опремени. Да. Кажувај каде тука да средам нешто. И следната фаза ни е сосот и да ги пропржиме. А, малку треба да се пропржат. Точно така, да, малку се пропржуваат во сосот, првин се става масло. Ќе го имаме понатака тоа. Ставаме маслиново масло, чешне лук. Ставаме од пастата и ги додаваме шпагетите. И малце треба да провејат минутка две и спремни се за сервирање. Леле, нашите гледачи гаранти тие денеска ќе посакаат да се подготват такви убави шпагети и макарони. Се надевам. Да, нормално затоа се ти тука да го отвориш и апетитот. Јас вака, Аце, секогаш кога ќе се дружам со тебе, секогаш сум гладна. Не знам зошто е тоа така. Не знам. Не знам ни јас. Добро, уште колку минутки ни останаа, само кажи ми од ова. Ова морам внимателно да го пратам за да... Да, не мора да го пратиш толку внимателно. Ако имаш некој подсетник или часовник, ќе гледаш на него. Да. Што малку. Добро. Треба да извадиме една многу убава чинија имаме овде за да ги декорирам. Кажете ми каде е само? Ајде само биде во првото. Или тука се некаде. Да, јас во меѓувреме ќе си позборувам уште малку за дивела производите кои што се феноменални. Овој сос денеска ќе го искористиме специјално за нашите шпагети, но вие можете да си го искористите нели нормално за било какви тестенини кои што ќе си ги подготвувате дома. Верувам дека одлично ќе ви се вклопат не само во макарони шпагети, туку и во лазањи. И баш кога зборуваме за лазањи, морам да го напоменам дека Аце едва чекам да дојде следната недела каде што ќе подготвиме вкусни лазањи исто така од дивела. Аце, ги имаш сите други потребни материјали, така? Да. Да, верувам дека да. Да видиме што има само друго тука. Аха, што е разликата помеѓу овие две, Аце, кажи ми? Ајде, погледни. Еве, да. Затоа што се е различно. Значи, ова ни е томатилот домати. Добро, да. А ова е како нашата салца што ја правиме. Аха, значи, само малко смелени. Е лутко? Не, само се смелени, рустикана. Значи, и со љушпа, со семки, со... Разбирате? Ајде, така. Видиме таа конзервата тука, што има? Тоа се цели, пелати. А, так. Ама ти имаш решение за тоа, одма знаеш каде да ги вметнеш, така? Да. Јас не се ни сомневам во тебе, Аце. Ова се, да, ова се вкусните... Помодори, да. Пелати. Италијански домати, наречени пелати, така е врстата, нели пелати. И тие се
најчесто излјупени и конзервирани во вакуум. Вкусот на овие производи некако ни отвара некоја имагинација дека сме во друга земја, посебно во Италија, нели, затоа што тие специјалитети се секогаш поврзани со Италија. Фали само уште италијанска музика во позадина. Ете, гледаш како не се спремавме. Сега ќе пуштам јас од телефонот некоја италијанска песна. Може да. Некоја канцона, како викаат они? Може да. Да, одлично, одлично. Ете, ги гледате производите, ние си го правиме нашиот специјалитет. До каде сме? Готови сме. Чинија најдовме, најдовме, добро. Е, равно е за чинијата. Е, добро, да си прашам. Виш, веќе аз големија, нели, својата форма. Штом почнуваат да се двојат, кога ќе ги штипнеш вака со прстите, тоа веќе значи дека се сварени. Ова ќе го намалиме и одиме со цедење. Добро. Треба да помогнам таму нешто. Имаме одличен специјалитет, доверувам. Знам дека веќе ви го отворивме апетитот. Треба да помогнам? Не, не, стои. Добро, ова го исклучивме. Ете, така да го видите, а што прави, само моментално не можете да го видите затоа што не е свртен со грб. А, еве го, добро. Добро, тука сме. Тука сме ние и ќе се продолжиме уште неколку минутки да го подготвиме нашиот специјалитет. Италијански, нели, подготвени, тоест најубавите шпагети од Дивела. Со сос од домат и другоа што правиме? Само да побрзаме, ќе ни треба само во кратки црти, па на крај ќе ги изненадиме гледачите. Што е следно, само кажи? Следно е го спремаме сосот. Аха, да. Добро. Земаме друго тенџере. Нели? Го загреваме добро, ставаме маслиново масло, имаме добро. Лук тука, ќе го излупиме лукот. Така? Да. Ни треба само една чешна лук. И ќе ставиме и босилок за подобар вкус, нели? Се разбира. И на крај ќе се декорираме. Да. И ќе им покажеме на нашите гледачи што сме направиле, но сето тоа на крај. Останете со нас. Накратко пред да се одјавиме, овој специјалитет го подготвивме сега со Аце. Како ви кажат италијаните? Бон апетит. Бон апетит тоа. Да, бон апетит. Нека им е пријатен и ручекот, иако е рано, нели, но кога ќе се го направат нашите гледачи, нека им е пријатен ручекот и ние се одјавуваме од овде затоа што правиме кратка пауза со Метео, со утринските вести, па продолжуваме понатаму со отворената програма.